Драги мои, следуваат минутите предвидени за емисијата Нешто ново. И овој пат нашата екипа со најновите и најактуелните информации од македонската музичка естрада. Затоа, останете со нас. Почитувани гледачи, екипата НТВ Австралија денес повторно во Битола. Меѓутоа, оваа вечер има посебна причина што го посетивме овој град. Тука се одржува Пелагониската и Селеничка вечер по 14-ти пат. До нас се организаторот и основачот на оваа и Селеничка вечер. Добро вечер за Душко. Добро вечер по се на вашата телевизија и сум благодарен што сами дојдовте без покана. Немам зборови за вашата телевизија, а пред се за нашите селеници, за нашите сонародници, што упорно работам и сакам да ги соберам, да ги сплотам. Еве се организира веќе по 14-ти пат, а првата селеничка средба беше 89-та година, речено во просторите на Југославија, когаш бев председател на Младина, 5-6 години, и ми дојде идеја, бидејќи бев во ју просторите како војник, Београд, Винковци и Сараево, и како угостител 20 години работев келнер. Од каде е идејата да ги соберите сите селеници ни сел свет точно баш во Битола? Па Битола е најопејаниот град и најпечалбарски град во Република Македонија. И претежно јас не живам, јас само роднини или не само јас и вие. Претежно Битола и Битолско можам да речам дека 90% се во цела Македонија селеници. Точно така, Битола важи за најпечалбарскиот град во Македонија и кога ќе дојде лето асоцира на иселениците се собираат во својата матична земја, меѓутоа за ваква вечер да се направи, верувам дека не е и баш многу лесно. Јас да ви кажам со голема поддршка и голема благодарност пред се на моите генерални спонзори годинава, исто и лани, Радио Такси Монгол 1592, Маркет Света Тома и благодарност до собственикот на ресторан Корзо Петце Стојчевски, исто на ресторан Вавилон, бидејќи ова се одржуваше на друго место, али тоа е тоа, кога те сака Господ и народот, не може никој да те спречи. Значи, оваа вечер прераснува во традиција, 14 години не се и баш малку. Дали планирате оваа вечер да ја организирате во другите градови, бидејќи досега во ниеден град се нема ваква вечер организирана? По предажно тие и други телевизии радија кажувале, али друго кој ќе си на местото или како нашите селеници во своето родно огниште да видат што се случува. Ние правевме и на базен 10-11 во домот на армијата, али ова е прекрасен нешто, луксузен објект, можам да речам, на Балкану и пошироко. И јас никој не верува, ама ова вашата телевизија ќе го презентира во светот, па ќе видат и ќе се уверат. А рачено јас, еве на 27-ми кога што гледате, и рекламата е слушнавте, и плакати, и флаери. Петок на 27 јули, на Билјанин извори, исто ми гостуваат Јордан Митев, Сузана Гавазова, Петар Нечески, АЦ Петковски и групата Маестрал Бенто од Охрид. Јас сакам да со сите да соработувам, да има обострен интерес, додека се нашите печалбари, нивната заработка да остана да остават во нашата татковина. Колку сте задоволни од одзивот на нашинците од странство? Присутни оваа вечер? Ова вечер бев оптимист, 100%, али сум задоволен према локацијата неодредена, бидејќи 11 години на едно место да се прави, ипак е успешно за ова вечер. Видовте вие, може да се избројат и маси и објект. 400-500, јас пред се ми беше желбата да има амбиент и ефект. Оти тука се работи и за газда, за организатор, се работи за пеач и, мислам, фолк звезди на Република Македонија, музика. Тука е обострен интерес за нашите печалбари. Во ова голема сала, што збира 750 луѓе, да имаше 300, јас не да се откажев за понатаму, не знам како ќе завршам. Значи, честитки за успешната организирана селеничка вечер тука во Битола. Камерите од НТВ Австралија ќе долува до атмосферата и навистина е преполна салата. И уште наши благодарам што бевте гостин во нашата емисија Нешто ново НТВ Австралија. И јас ви се заблагодарувам и за понатамошна соработка со вас. И
било кој за соработка на културно поле, на спортско поле, кој како сака. Оти бидејќи во секој човек тече црвена крв. Почитувани гледачи, тука со нас и фолк пејач од Аце Петковски, препознатлив по неговата песна «Една желба имам». Добро вечер, Аце, и добре дојдовте во нашата емисија «Нешто ново». Добро вечер и поздрав до емисијата секаде што ќе ја гледаат. Поздрав до сите. Аце, вие вечерва настапивте со песната «Една желба имам, роден крај да одам». Никој не остана рамнодушен да не заигра на вашата песна. Па да ви кажам право, јас сум препознатлив за помеѓу иселениците во диаспората и Европа, Америка, Австралија најповеќе. Со една желба имам и мислам дека никој не остана рамнодушен. Што ме слушнат оваа песна, претежно печалбарите ги погодува и заплакуваат на оваа песна. Аце, ве молам, кажете ми ваш печаток за организацијата и сето ова што се случува овдека оваа вечер. Па да ви кажам, ова е 14-та Пелагониско-Селеничка забава во организација на еден ентузијаист од Македонија, тука од нашето поднебје, господинот Душко Грозданovski, меѓутоа во соработка првата Пелагониско-Селеничка забава баш беше крстена заедно со мене и со него со една консултација како би изгледала една забава за иселениците, да ги сплотиме нашите луѓе што доаѓаат преку летото на посета во Македонија. Испадна ете така едно разбирање меѓу нас да крстиме Пелагониско и Селеничка забава, бидејќи овде Пелагониски крај најповеќе има печалбари. Така одлучивме, мислам дека не погрешивме, убаво име и секоја година многу убаво е посетена, баш ме радува и вечерва што меѓу нас има доста толку иселеници. Значи, измеѓу вашата соработка, оваа вечер стана и традиција за Пелагонискиот крај. Па за Пелагонискиот крај ова ќе остани традиција, мислам дека ќе продолжи, не би требало да се пропушти да запри, затоа што секоја година секогаш нашите иселеници доаѓаат во Македонија и за нив е добре дојдено за една вака забава кои идат фамилиарно со фамилии, со деца, со внуци, со било како, сите добре дојдени се тука и очекуваат нешто вака да се случи. Мислам дека вечерва сите се задоволни и поради тоа секоја година е ова се случува вака. Секоја година е посетена оваа Пелагониско и Селеничка забава. Не би требало да заврши, мислам дека ќе продолжи традицијата и ќе остани една традиција за Пелагонија. Аце, за воднина на музички план, што ни спремате? Па на музички план јас секогаш работам, меѓутоа не може секогаш да се престигни се. Моментално спремам ново CD, имам неколку песни снимено, треба да продолжам уште со снимање уште неколку песни, да издадам едно ново CD, бидејќи имам издаено една касета за Македонска радио и телевизија, едно соло CD, едно CD со групата Изгрев од Битола. Сега го спремам четвртото CD, солистичко CD. Мислам дека ќе биде убаво и прифатено од сите наши. Аце, со среќа и ви посакувам многу успешна работа и ви благодарам што бевте уште еднаш во нашата емисија «Нешто ново». Јас ви благодарам за поканата што ме поканивте, баш ми е чест да бидам гостин во оваа емисија. Ги поздравувам сите гледачи кои гледаат оваа емисија и наредната година ги поканувам сите печалбари кои не се оваа година дојдени да дојдат, наредната година ќе биде уште поубаво. Се одржа концерт на културно-уметничкото друштво Јане Сандански од Мелбурн. Да ја погледнеме атмосферата.
Драги мои, гостин во емисијата Нешто ново е координаторот на културно-метничкото друштво Јане Санански и Здравко Талески. Здравко, здраво и добре ни дојдовте во емисијата Нешто ново. Здраво и добре се најдовме. Пред се да ги запознаеме гледачите дека вие сте координатор на културно-метничкото друштво Јане Сандански од Мелбурн. И гости сте вечерва во Охрид. Па вака, за почеток да ве прашам колку време постои ова културно-метничко друштво? Фала многу, ви благодарам на што сум ваш гостин на ова телевизија. Вака, македонското културно-метничко друштво Јане Сандански од Мелбурн, Австралија, постои 30 години. Ние славиме 30-ти јубилеј ова година. И мислам со драга волја ги донесовме нашите деца, нашите играорци, оваа генерација овде во Македонија, кои се најсретни, мислам, пребидејќи ние славиме 30 години. Така, јас имав можност да ги погледнам и стварно на вистина беа прекрасни. Ми благодарам многу. Така. Здравко. Каде се настапувате освен тука во Македонија? Па вака, ние соработуваме со цела македонска организација во цела, со цела Австралија. Патоваме, можам да ги наборам градоите, Вулунгонг, Сиднеј, Камбера, Аделајд, Перт, не само со македонските организации, ние соработуваме исто и со другите организации кои се другите етнички групи од Австралија. Дали отприлика можете да ни кажете колку членови број вашето културно-уметничко друштво Јане Сандански? Да, ева вака, ние морам да кажам, ко почнавме македонското културно-уметничко друштво Јане Сандански, некаде 82 година, почна со само 10 играорци. Некаде 1992 година дојдовме до 310 играорци. Па некаде моментално сне со 120, измеѓу 120 и 130 играорци, членови, нормално, кои почнуваат од 6 години, па се до 24 години и понатаму може да играат. Ние немаме тачно време кога сакаат, тогаш може да застанат. И исто така можам да кажам дека не само што играме, ние и пееме македонска музика, нормално. Можете да го слушниме тоа вечерва. Да. Благодарам многу. Со колку членови дојдовте на турнеја во Македонија ова година и по кој пат доаѓате тука? Евака, ние доаѓаме овде во Македонија по четврти пат и моментално имаме 22 играорци и целокупно со се играорците и членовите некаде сме 72 луѓе на оваа турнеја и сите патуваме заедно и многу сме нормално радосни. Можам да кажам, оваа турнеја на многу ќе му остане голем успомен на нашите играорци. Прибидејќи тие се на млада генерација и радосни. Сите настапи што ги направивме, македонската публика со големи, големи аплаузи не пречека. Нормално, па ние она што знаевме му докажаме на оваа публика овде во Македонија. Колку време престојавте во Македонија и кога завршува вашата турнеја тука кај нас? Евака, ние, овој ни е предпоследен ден, мислам, во Охрид. Утре одиме во Битола, кој на ќе настапиме на илиденските денови. Тоа е 27-ми, а иначе турнејата траеше 2,5 недели. Настапиме во Евчани, настапиме во Скопје, настапиме во Демикисар, настапиме во Берово, да не пропуштам некој град. Исто така, прибидејќи ние оваа година славиме 30 години, по тој повод отпатовавме и во Бугарија на гробот на Јане Сандански. Здравко, кои се ините планови на културно-уметничкото друштво Јане Сандански од Мелбурн? Евака, ние од тука кога ќе се вратиме, морам да напомнам дека ние соработуваме најблиску со нашата Македонија. Нормално правиме два пати годината концерти со естрадни уметници од Македонија. Тие не знам уште кои да ги донесеме, прибидејќи ги донесоме скоро сите најврвни пејачи кои се овде во Македонија, али овој пат се на ред групата Dream Team и Маријан Коцев со Оливера Коцева, кои ќе бидат во октомври наши гости, па од тука натаму ми и други групи, ќе биде во март и Молика и така натаму. Важно,
цела македонска естрада, мислам овде што е во Македонија, ние ги носиме во Австралија, ги презентираме на нашиот македонски народ, да се забуваме сите заеднички и одржуваме концерти и така во тој начин финансиски го одржиме нашето културно-уметничко друштво. Дали може би му давате преноси на младите талентирани фолк изведувачи да се представат кај вас? Дали може би планирате на нив да ги земете да се расшетат низ Австралија, да направат некоја турнеја? Епа вака, ние работиме на тоа најповеќе. Сакаме млада, нормално млади пејачи кои излегуваат овде во Македонија, да ги презентираме така да можеме нашите млади да ги доближиме до нас. Ние кога ги доближиме нашите млади во Австралија, кои ќе донесеме млади пејачи од тука, доаѓаат и така ние можеме тие луѓе да му кажеме дека и кои не виделе, на тој ден ќе не видат и ќе се заклучат во македонското културно-уметничко друштво Јане Сандански да бидат членови. На најповеќе работаме ние на млади пејачи кои се овде во Македонија. Здравка, јас ти благодарам што одвои време за нас и за нашата емисија. Ви посакувам успех вас и на културно-уметничкото друштво Јане Сандански од Мелбурн и се надевам дека во наредна прилика имаме повторно можност да разговараме со за вас и за вашите нови успеси. Јас ви благодарам уште една за вашето стапено време. Мислам на ова убава телевизиска програма и се надевам во иднина дека ќе бидам ваш гостин. И вас исто вас ви пожелувам голем успех во иднина. Благодарам. Пријатно. Гостин во емисијата Нешто ново е Петар Нечевски, кој воедно ја даде целосната поддршка за изведбата на овој вечерашен концерт во Домот на културата во Охрид. Петар, добре ни дојдовте во емисијата Нешто ново. Ви благодарам што сум гостин. Убава најава направивте, токму така. Културно-уметничкото друштво македонско Јане Сандански од Мелбурн го поддржавме во Центарот за култура Ливар Прличев. И како интерпретатор, со две убави песми што испеав, а и како организатор на овој концерт за во Охрид што е. И мислам дека доста допринесав и направив една убава соработка. Иначе јас сум бил гостин на ова друштво два пати до сега во мојата музичка кариера. И ми е мило и драго што имав прилика да помогнам. Така. Воено, вие и прв го отваривте овој вечерашен концерт. Па какво е чувството? Чувството беше убаво затоа што културно-уметничкото друштво Јане Сандански се вика јас пеев една песма за нашата легенда познатиот Јане Сандански, пиринскиот војвода што викаме ние. И отвори со таа песма, една егејска песма, Твоите лено очи мори, така, значи, две убави стари македонски песми. И да кажам, јас бев иницијаторот, што овој концерт се одржа целосно во живо. Значи, немаше плейбек ни еден грам, а во живо последно се организираат концерти многу редко. Петар, освен настапот вечерва на овој концерт, што има ново кај вас на музички план? Па на музички план, ево сега, денови ве излегува моето ново CD. Имаме една иселеничка вечер, настапуваме во Билјанин извори со други познати колеги моја естрадни уметници. И тоа ќе биде нешто друго, инаква забава, инаков тип на забава. И се спремаме нормално летово за Илинден, имаме настап. Значи, илиндански денови ќе настапуваме, така ќе се дружиме со луѓето од Плаке, ќе се дружиме со луѓето од Преспа оваа година и ќе учествуваме, значи, во егејскиот дел, во Леринско, Овчаране, треба да настапам, значи, на први, што се вика, август. И после тоа продолжуваме во Преспа, како што реков, значи, во селото Љубојно. И така, после Илинден, нормално следуваат Охридски трубадури, имаме уа песма за Охридски трубадури и така, натака да не должиме многу. Така. Петар, јас ви благодарам што одвоивте време за нас. И јас ви благодарам, фала ви многу, Интиви телевизија, така, ве поздравувам, све најубаво и другите телевизија кога го преземат ова, македонска или било која, и сите ги поздравувам, гледачи, во Охрид сме убави, убав туризам правиме и убави вака фестивалчина во живо. Поздрав, чао, чао. Бога падна на пирина, ране ти Јане Сандански. Доле таја три сокола,
Kina ja ne zbore ja, dole taja tri sokola, Kina ja ne zbore ja. Ajde, ja ne dojdi ti, za tebe leke najde me. Makedonija, za takov junak letke najde. Дарко Билбиловски, гостин во емисијата Нешто ново. Дарко, здраво и добре дојавте во емисијата Нешто ново. Добре најдов, веќе по втор пат. Дай Боже да биде уште позачистено. Дарко, вечер ве настапивте на концертот кој беше организиран за поповод за културно-уметничкото друштво Јане Сандански во Мелбурн. Па какво е чувството? Прекрасно, морам да ја пофалам охридската публика. Навистина ни оддадоа една голема подршка, не мотивира да ние дадеме се од себе, да покажеме што знаеме и морам да поздравам дефинитивно организацијата на овој концерт. Значи културно-уметничкото друштво Јане Сандански. Ми беше мило што настапив, ме воодушеви публиката, уште сум под импреси, се приметува, но јас сум само еден искрен човек и прекрасно е, толку. Дарко, што има ново кај тебе на музички план? Наскоро што може да очекува твојата публика ново од тебе? Вака, наредно е нова песна, два спота, гостување во Република Бугарија на Перинфест како представник од Македонија. Јас и уште еден мој колега, не се сеќам како се вика, добро, не е битно во моментот. Бидето тоа се наредните планови во наредните 2-3 месеци. Дарко, дали може ви планираш некоја турнеја надвор од Македонија, освен Бугарија? Освен настапот на Перинфест во Бугарија, има интерес од публиката, пред се од Австралија, и би сакал прво да се оствари нештото, за да можам да кажам да, тоа е тоа, јас одам за Австралија. Се надевам, искрено, имаме огромни големи шанси да ги поздравиме, токму иселениците во Австралија. И мислам и оптимизум дека нештото ќе биде за скоро време. Дарко, јас ти пожелувам голем успех и ти благодарам што одвои време да бидеш гостен во нашата емисија. Секогаш за МТВ. Фала. Фили зој моме, фили зој, малој моме, излези на пенџерето. Да ти го видам лицето, малој моме, што лице носиш на тебе. Спаси Матлиевски е нареден гостин во емисијата Нешто ново. Спасе, здраво и добре ни дојдовте во емисијата Нешто ново. Здраво, добре ве најдов и поздрав до гледачите на вашата телевизија.
Вечерва настапивте на концертот на културно-уметничкото друштво Јане Сандански од Мелбурн. Дали и претходно имавте некоја соработка со нив или ова е прв пат? Па соработка да се случи случајно, значи пред неколку дена исто настапивме и во Ресен на еден концерт, вечерва во Охрид. Многу добро си поминавме, па се надевам и во иднина дека ќе соработуваме со истото друштво. Кои се наредните планови на Спасе и што има ново кај тебе на музички план? Па еве сега најново можам да кажам дека со председателот на друштвото правевме нешто муабет за некоја турнеја во Австралија. Се надевам дека за брзо ќе го оствариме планот. Тоа можам да кажам нешто најново. Дали за скоро време можеме да очекуваме некоја нова песна од тебе и видеозапис? Да, па песна да. Има веќе некое време, немам снимано песна со свирки наваму натаму. И имам готова музика, значи, уште текст и треба да снимам песна. И планирам неколку видеозаписи за неколку песни, неколку од постарите и нови што ќе снимам до прва. Дали обожавателите надвор Македонија на Спасе може да те очекуваат за скоро време низ Европа на турнеа освен Австралија? Па освен Австралија имам неколку понуди, значи за пред нова година, за побрзо во тука во Европа, негде во поблискиве држави, сега ќе видиме дали ќе оствариме некои од тие преговори. А за подалечно за Австралија се очекува поточно после нова година негде на пролет. Спасение, ти посакуваме успех и ти благодариме што одвои време за нас и за нашата емисија и се надевам дека повторно ќе имаме можност да разговараме за твоите нови музички успеси. Фала и вас и поздрав уште еднаш до гледачите. Ако некој рече Македонија е мала, има уште два, три дела, за да биде цела. Ако некој рече Македонија е мала, има уште два, три дела, за да биде цела. Една мисла имаме, еден живот живееме, Македонија цела да е, секоје да ја знае. Една мисла имаме, еден живот живееме, Македонија цела да е, секоје да ја знае. Хајде, мајстори! Премиерно во нашата емисија новиот видеозапис на Боби Јанде и Јованка, исто така и новата фотосесија на Боби Јанде. Македонска.
Драги мои, нареден гостин во емисијата Нешто ново е младата и талентирана фолк изведувачка Ленче Марковска, која ни доаѓа од Струга. Ленче, здраво и добре ни дојде во емисијата Нешто ново. Здраво, добре ве најдов, добро вечер, па да ви посакам пријатна вечер. Така, Ленче, за прв пат си гостинка во нашата емисија, па ајде да им откриеме на гледачите колку време се занимаваш со музика и колку време си на македонската музичка естрада. Па што точно така, веќе сум многу млада. Почнав пред околу 7-8 месеци, тоа е еден мал период, чекор по чекор, се надевам дека ќе отурка да. За толку мал период, ајде да им кажем на гледачите колку песни имаш испеано, колку, дали имаш некој видео запис и колку песни имаш за себе веќе оставено, онака со видео запис? Да, веќе со почетокот на мојата кариера, како што течеше кариерата, веќе имам за себе 3 песни. Излегуваа на некои 2-3 месеци. Сега мојата последна песна излезе пред 2-3 месеци. Се надевам дека ќе има нова наскоро, ако ми се понуди добра песна. Дали имаш видео запис за некоја од тие 3 песни? Да, имам за мојата прва, која е моја авторска, текстот. Музика и аранжман Јовица Каралиевски. Го продуцираше спотот Данијел Јовиски. Сум задоволна многу. Мислам дека испана добар проект. Ленче, каде се настапуваш? Дали имаш некој настап и низ Струга, Охрид? Знаеш, ова лето онака го сакав да го одмарам, да учам од постарите колеги, но сепак, мислам, имав некои приватни обврски, но сепак од август има некои настапи. Не на отворен карактер, туку некои приватни веселби, а сепак од другово лето, значи то на неравнава година, планирам поактивно да се вклучам на естрадава. Ленче, кои се твоите ини планови и што може ново твоите обожаватели и твојата публика да очекува од тебе? Мои ини планови се надевам дека за брзо ќе снимам нова песна. Планирав ова година да настапам на некој од охридските фестивали, но ете ми спан на некои други планови и не се оствари, се надевам од година ќе биде малце поактивно. Бејќи се пак е мојот почеток сега, чекор по чекор. Ленче, ние ти посакуваме успех, бидејќи си млада и убава, талентирана. Се надеваме дека далеку ќе стигнеш и те очекуваме повторно да ни бидеш гостинка во Нешто ново. И уште еднаш ти благодарам што си гостинка. Благодарам на поканата. Бидејќи имам информација дека ова емисија се емитува надвор од нашите држави во Австралија и така натака. Си поздравувам сите мои роднини и пријатели кои се таму, бидејќи ги има голем број. И посакувам
пријатни денови, убаво расположение и се надевам ќе се видиме. Че ние ти благодариме што веќе гостинка вечер, се надеваме дека твоите роднини надвор Македонија за скоро време ќе те видат со твоите настапи таму кај нив. Благодарам, се надевам. Поздрав, се гледаме. Денес свадба правиме, се веселиме. Па, драги мои, ова беше уште едно издание на емисијата Нешто ново. Се надевам дека уживавте. Повторно се гледаме за 7 дена. А до тогаш останете во пријатно расположение.